77 возачи се санкционирале за пребрзо возење на територијата на секторот за внатрешни работи Штип. Истите се откриени и казнети во засилена акцијска контрола спроведена денеска во периодот од 8 до 13 часот. Заселените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Поради ова се апелира до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да се зголеми безбедноста во сообраќајот.